временска прогноза на телевизија Телма. Утре се уште ќе имаме стабилна временска состојба, на секаде ќе биде сончево со мала до умерена облачност, но утре ќе имаме исклучително студено утро, утринската температура поточно минималната очекуваме на секаде да се движи под нула. Сепак и дневната температура утре нема да има промени, ќе биде нешто слично на денешната, а ќе дува и умерен повремено засилен ветар од западен правец. За Скопје наутро температура од минус 6 степени, дневна до 6 степени. Куманово и Велес максимум исто до 6 степени, Тетово 5, Гостивар 4, Маврово наутро минус 10, овде со дневна температура само до 1 степен. Но кон крајот на денот, поточно во доцните вечерни часови, ќе има продор на влажен воздушен бран. По овие врнежи кои што ги гледаме во западните и северозападните делови од земјава, ги очекуваме во доцните вечерни и ноќни часови. Крушево минимална температура од минус 9 степени, дневна до 2, Притор максимум 5, во Охрид и Прилеп утре со максимална дневна температура до 6 степени. Во југоисточните делови од земјава и овде ќе биде студено наутро, но за степен 2 повисока дневна температура во споредба со денешната, па ќе биде нешто попријатно во текот на денот, дури би рекла релативно топло во Гевгелија, со максимална дневна температура до 10 степени. Радовиш, Демир Капи и Кавадарци 7, Дојран 9, Струмица максимум до 8 степени. Таму утре стабилно и сончево во текот на целиот ден. Свети Николе и Штип 7 степени, Берово минимална минус 10, максимална овде до 4 степени, како и во Виница. Крива Паланка минус 8 наутро, дневна температура до 5 степени. Како што реков, значи во доцните вечерни и ноќни часови подпаѓаме под влијание на влажен воздушен бран од запад, кој ни носи врнежи од снег. Позастапени ќе бидат во западните и северните делови од земјава. Најпрво ги очекуваме и во овие делови од земјава, но во петок врнежи од снег има речиси на секаде. Сепак во западните, како што реков и северозападните делови од земјава, ќе има формирање на снежна покривка и на пониските места, а на повисоките места и на планините, со зголемување на веќе постоечката. Овој бран, поточно овие врнежи од снег, сепак кратко ќе траа, така што веќе во попладневните часови ќе имаме престанок. Ќе биде и мошна ветровито со силен ветар од северен правец. Во петок утринската од минус 6 до 0, дневната температура од минус 2 до 4. Овој бран ни носи и заладување, така што веќе од сабота па натаму ни следува период на многу студено време, така што утринската температура ќе се движи на повеќе места па и околу минус 10 степени, но во делови од земјава максимумот очекуваме да се задржи под 0. Поточно во сабота од минус 4 до 3, во недела од минус 5 до 3 степени. Ќе имаме променливо облачно време со пробајување на слаб снег. Останете на Телма и пријатно. We'll be right back.